Бројот на мигранти постепено опаѓа. Последните неколку дена протокот на македонско-грчката граница е речиси двојно намален. Од бројка која достигаше и до 6000 бегалци и мигранти, последните 12 часа од транзитниот центар во Гевгелија се заминати околу 3000 луѓе. Поради тоа олеснета е работата на хуманитарните организации на терена и полесно е да се прифатат и опслужат пристигнатите луѓе. We wish if it was faster than this, you know. And the United Nations were good with us. They give us food, water, this stuff. We just want to make this situation faster goes. Yeah. How long are you here? About an hour ago. Here, but in Greece, in this side? In Greece, about another hour. Според евиденцијата на Меѓународниот Црвен крст и невладините организации, сметено од 19 часот синоќа до 7 часот утрово, од прифатниот камп во Гевгелија на пат за Табановце заминале 3000 мигранти и бегалци, кои како превозни средства ги користеле трите специјални возови кои тргнуваат од платформата во кампот, како и автобусите и такси возилата кои поаѓаат од паркингот кај мостот на Сува река. Активистите на Црвениот крст на мигрантите им поделиле околу 200 пакети со вода, 111 пакети со храна, 107 ќебиња, 45 памперс пелени и 28 пакети со бисквити. Медицинските екипи имале 330 асистенции и 55 интервенции, од кои само двајца од мигрантите биле пренесени во општата болница во Гевгелија. Превозот на мигрантите од Гевгелија до Табановце е канализиран и организиран на високо ниво, така што и во случај на поголем наплив на мигрантите не се очекуваат потешкотии на тој план.